почитувани гледачи, добар ден и добредојдовте повторно во најновото издание на емисијата Мој термин, последно за оваа работна недела. Во минутите кои што се пред нас, ке имате можност да зборувате на една доста интересна тема, станува збор секако за односот помеѓу Македонија и Грција. Треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам, како што бара Грција? Добра и корисна работа е договорот за формирање заедничка комисија за прочистување на учебниците од иредентизам, најави грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзиас. Но, како што рече тој, само ако се работи врз принципот на реципроцитет и се однесува на учебниците и во Грција и во Македонија. Пред да го вклучиме првиот гледач во оваа емисија, секако ќе го погледнеме и прилогот на колегата Гаврил Сирачевски, а веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Формирањето на комисија меѓу Македонија и Грција за прочистување на иредентизмот од учебниците може да биде корисно, но да се внимава на секој чекор, коментираат актуелни, но и поранешни функционери и политичари познавачи на проблематиката. Откако грчкиот министер за надворешни работи Никос Кодзиас порача дека тоа е неопходно и дека до ноември комисијата ќе треба да биде формирана, неговиот поранешен македонски колега Никола Поповски вели дека тоа може да биде продуктивно и корисно, но само ако прочистувањето на учебниците се прави по основа на реципроцитет, односно и во двете држави. Јас повеќе би се залагал за пристап во кој би задржале реципроцитет, конечно и доколку имаме интерес тоа да го воведеме во делот на согледување на учебници или образовни програми, да се направи рамномерно од двете или трите или четирите инволвирани страни и за сите да важат истите правила. Ако е базирано на аргументи, нема зошто да не чекориме напред. Поранешниот амбасадор на Македонија во Грција, пак Лјуб Чарсовски, вели дека токму таа идеја е негова уште од 90-тите години и дека и досега требала да се реализира. Ова е една моја иницијатива, дадена уште 1996 година на министерот за образование на Грција, која подоцна беше прифатена и беа разменети учебници, но на ниво на сите балкански земји, не само меѓу двете земји, бидејќи ние сепак живееме во еден заеднички регион. Бидејќи ги знам учебниците грчки уште кога бев конзул 79-84 година во Солун, видов дека учебниците се на еден искривен начин и напишани и имињата и топонимите. Министерката за одбрана Радмила Шекеринска пак од аспекти на поранешен вице-премиер за европски прашања објаснува дека земјата мора да гледа напред, а не назад и да се врти кон историјата. По односно ова прашање објаснува дека некои работи зависат и од Македонија, а не само од соседните земји и меѓународниот фактор. Мислам дека не само Македонија, туку и целиот Балкан има потреба од втора шанса. За да ја добиеме таа втора шанса и да бидеме сметани како сериозни европски држави, мора да го промениме начинот на нашето однесување. И покрај изјавата на Кодзиас за формирање на ваква комисија за подобрување на добрососедските односи, сепак во грчкиот парламент денеска и власта и опозицијата ги потврдија своите позиции од необходноста најпрвин да се реши проблемот со името пред да почнат евроинтегративните и евроатланските процеси на земјава. Вчера пак по изјавата на Кодзиас се огласи македонското министерство за надворешни работи. Официјалниот став беше дека треба да се работи на надминување на историските предрасуди на Балканот и дека во Њујорк на средбите меѓу двете страни станало збор за потребата од средби на експертско ниво, но не се разговарало за формирање на посебна комисија. Тоа беше прилогот на колегата Гаврил Сирачевски. Темата, како што ја споменав и на самиот почеток, е треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам, како што бара Грција. Дали го имаме првиот гледач за денешното издание на Мој термин? Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Во програма сте, повелете. Ја се ово, мислам, прпа во вашите емисија, па не се ово, мислам, но ова тема веќе фана мезентризира. Да, во право е министерот Поповски, дека треба да оди тоа на база на реципроцитет. И тоа на што сакам јас да акцентирам. Тоа е дека во овие 23-4 години настана таква продукција на историја кај нас, да тоа е мислам дека една земја како што е Русија не може да ја консумира. А во што се состои? Може би не толку квантитетот, во што е квалитетот. На некој чуден начин ни ја променија потполно и генетиката.
нормално е дека таквата историја која се продусираше предизвика реакција во соседството. Не е само во Грција, па и Бугарија, Албанија и Србија. И тоа Грција е најмногу засегната, бидејќи 90% од таа променета историја се нето за нивната историја. Не можеме ние овде да зборуваме дека нас некој не украл историјата и дека треба да се припишува на нова историјата. Најголемото злосторство, 33-та Хитлер го направи, која ги запали книгите. И уште по-големо злосторство, ако пишуваш во 21 век, нова историја. Ние точно тоа го направихме. Не можеме ние да тврдиме да кажуваме на детето дека Грците не се тоа, дека тоа не ние, дека тие нас ни кравеле и така натаму. Пасте дека израсна една генерација која што е воспитана, учена, врежена лажна историја, која што мора да се смени. Но, исто така, и во Грција нека научат дека таа историја и нивната мора малко да се промени во однос на Македонија. Уф, ние па на 5 секунди. Бидете поздравени. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Повелете. Дали ми слушате? Да, во програма сте ве слушам. Добар ден. Добар ден. Голема мерка се сложувам со претходниот слушател. Добро. Гледач. Мислам дека е време да се во овој времења малку оди чекор напред. Да се изгледа една политичка забарикадираност која што вчусно се на наша штета. Антиактивизација, или како беше наречена, разни теории кои не враќа 4000 години порано, создаваат политички проблеми кои никој не може да ги реши. Тоа се грешки кои треба да ги исправиме. Се сложувам со многу внимателност, со многу напор за објективност, што не е лесно, но исто така е неопходно. Мора нешто да се менува, да одиме чекор напред, да гледаме напред, а не да се давиме во нешто што сели во светот ќе го звониме и никому ништо не му носи корист. Затоа сметам дека е чекор напред правењето на создавањето на комисија во којато чекор по чекор ќе се создава атмосфера, ќе се создава простор да не се злоупотребуваат фактите. Историјата ќе постои додека има свет. Меѓутоа треба да се живее, треба да не се злоупотребува. Токму затоа сметам дека ваквите напори треба да се подражат. Не може да дадат резултат за еден ден, но треба да се продолжат како чекор напред. Доста беше враќање на 4000 години, се извинувам, поназад и злоупотреби со разни фаланги и ја не знам какви други, само заради власт и заради профитабилност. Тоа не води никаде. Према тоа, полна потрачка на идејата се разбира со еден привод кој ќе биде наистина објективен и историски издржан. Ви благодарам, поздрав. Ви благодарам и вам за јавувањето, имајте пријатен ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам, како што бара Грција, и темата на која што можете да зборувате во овој прв дел од емисијата Мој термин? Се договоривме да формираме заедничка комисија од ноември годинава, која во рок од 4 месеци ќе треба да се ја заврши својата работа од странување на иредентизмот од учебниците и географските карти во нив. Тоа е многу важен чекор, а следуваат и други чекори за кои веќе разговаравме, изјави Кодзијас. Имаме гледач на линија. Добар ден, повелете. Добар ден, колешке. Петар Житовски Пепи. Добар ден, повелете. Поздрав до колегите, фала. Поздрав до гледачите. Одма ќе почнам. Александар е грк, не е македонски. Јас сум грк по потекло, добро, али од дедови, али претерени во Битола, јас сум роден во Скопје. Значи, спомениците, тоа, ова комисијата е супер, да се види и од таму, и од таму, што е правилно, што е точно, тоа градовите е едно друго. Али пак тврдам, и мојата баба покојна ме викаше, имавме таму предмет со Сонце од Вергина, тоа е грк, вика. Тие се грци и освојувач. Ние сме потекло од словенците, блиски со јазикот на србите, бугарите, хрватите, словенците и нагоре таму меѓарите и така натаму.
немаме врска ние со Александар Македонски. Не е тој Македонски, тој е Александар Грк, освојувач, како е другите освојувачи. Да не наборам, нема време. Поздрав од Пепи до сите. Ви благодарам, поздрав и до вас, имајте пријатна вечер. Многу гледачи предпоставувам дека ќе ве осудат за ваквата изјава, но сега го тоа е ваше мислење, секој има право на свое мислење. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден, добро вечер. Добро вечер. Повелете. Благодарам. Па ја ми се чини дека секогаш кога се решава нешто на маса е многу по-добро отколку да се решава со оружје и со други средства кои што се, да речеме, на некој начин убитачни и се трпи поред материјална, морална и загуба во животи на други. Ова што е предложено, за мене е правилно, со тоа што тие комисии ќе треба да имат одврзани раце, да обострано се договара за оние поимови кои што ќе ги прифатат. Значи, треба да бидат споразумно од двете страни и да бидат, значи, онака како што нема да наштети и на едната и на другата страна. Помина времето кога ние ги решавме проблемите, не само ние, цел свет ги решаваше, значи, кога имавме еднодневни војни, па имавме месечни, па годишни, па на 4 години, па сега, нели е добро ова што имаме 70 години, 80 години што имаме мир? Дали треба па да ги решаваме проблемите со војни, со оружје, со тие работи? Да, една да престанеме и да бидеме сите сложни. Се оно што се решава, затоа се што иде на бојно поле, после пак застанува на зелена маса. Нема ништо решено без зелена маса, па и ова може да се реши на зелена маса, значи да се најде компромис за да сите тие несакани, да речеме, овај моменти. Зашто да речеме да биде клети? Да може да се каже лоши. Значи, не, како пример го дадо свој збор. Затоа што тој збор клети е многу потребен дури и во песните, што, да речеме, на некој начин стварно лошо делува. Можда е вистинито, можда е така, но, значи, кога би се нашло соодветен збор, значи, сигурно побрго и полесно би го решили. Ја веќе целиме ние за да одиме во НАТО и во ЕУ. Да. Вашето време истече, ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Да, добар ден. Повелете. Па видете, самиот збор Македонија, позначува географски поим, кој ше поделен помеѓу три држави, некогаш, 13-та година, Бугарија, Грција и Македонија. Македонија има негде. Ево средината, Грција има најголем дел, 51%, Бугарија има исто така еден дел, и Албанија има едно чоше, така да речеме. Меѓутоа, глупо е да се расправаме околу тоа кој е македонец, кој е овај, кој е онај. Ние си сме тие, ова држава никош не била Македонија. Македонија од 44-та година, 2 август, под Аснум фактички, а до тогаш била се жива, ама не била Македонија. Александар Македонски, исто така, само ние го викаме дека Александар Македонски. Иначе Александар Македонски е Александар Велики. Александар the Great на англиски. Значи, и така, и тоа не можеме да си го присвоиме како лично наше. Значи, ние сме тие што сме. Ние сме наистина посебна нација. Дефинитивно и коминтерна, негде 36-та година Тито ми се чини кажа дека сме посебна нација и дека треба да имаме посебна држава, република или било како, со Јалта, со Техеран, со договорите, авно, јасно, едно друго, ние станавме ова што сме, ние сме република Македонија, ние сме, ете, таа посебна нација македонци, имаме малцинства од сите. Да, истече и вашето време. Ви благодарам за вашето јавување. Треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам како што бара Грција? Е темата на која што денеска зборуваме во првиот дел од емисијата Мој термин. Дали имаме гледач?
Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Видете, така да разговараме малце побрзо, просто две минути малце се. Мислам дека треба таа комисија, меѓу бидејќи зашто? Затоа што нема само идентистички ставови од наша страна, туку има и од Грчка, и ќе се рачисти тоа и нас што не вреѓа и ни што ги вреѓа. Меѓутоа, ние прво треба си го рачистиме нашиот двор по мен. Зошто? Во нашата историја ние имаме една голема дупка за која се срамиме да збориме. Зошто ќе го кажам, овој ќе го подкрепам. Ја би ве повикал да ги викнете на дебата во вашата телевизија историчарите и да ми го кажат периодот после Александар, што се случувало на оваа територија овдека, после Александар до доаѓање на турците и битката на Марица. Кои биле тие што се бореле на битката на Марица, што се обиделе да ги сопрат турците? Дали ме разбирате? Да. Зошто ние се срамиме да збориме за тој период? И од денес скокаме од Александар, од Антаката се враќаме тука негде како Мицкото до 903-900 и таму. Што се случувало во тој период да рачистиме ние еднаш со нашата генеза, со нашата историја? Ние сме луѓе кои едноставно имаме една голема дупка во нашата историја. И би требало да рачистиме прво тоа. Нашите историчари, кога се појавуваат секој ден на телевизија и кажуваат свој ставови, прво треба таа дупка да ја рачистат, на луѓево да им се рачисти. Што сме ние и од каде потекнуваме и како? Дали сме ние комплетно антички или не сме антички? Зошто и некои други работи? Мислам дека само така ќе си помогнеме самите на себе си, за да не правиме проблеми на другите. И оно што го кажа господинот пред мене, на крај крајава, територијата, ние немаме право целата територија, затоа што исто би сакал да ги прашам сите историчари и патриоти. Добре. Кога 913 се делела Македонија, кој бил председател на државата, кој бил председател на владата и дали која војска и што имало, дали функционирало како држава, за да кажеме дека некој не поделил со сила. Треба да докажеме дека сме имале председател во тие периоди таму. Јасно. Ви благодарам за вашето јавување, имајте пријатен ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден, повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Сакам да видам краток вака. Ајде, повелете. Никифоровски зорам на телефон. Значи, дали сме старомакедонци или не сме старомакедонци, тоа некои историчари, ако дали знате, дали не знам. Едно ќе ви кажам, ја во Солун бе пред 20 години со некои грци кои перфектно дискутира српски, и дискутираме оно и дали Александар Македонски е грк или е македонец. Добра. Јас им кажав, они нили во старо време во Спарта, Атина ги фрлале, што ја знам, пепелта, тоа било грчки обичај. И тоа се најде групницата во Куклиш. Тоа е старо грчката гробница на Филип II, таткото на Александар Македонски. Таму се најдува коски. Добре. Им реков, ако збориме за Демостен, Аристотел и тие другите, сте ги фрлале, нели да се шири писменост и тоа. Овдека најдовте коски. Тоа значи дека не е он грк, него е македан. И не може друго да биде си македан. Иначе се слагам дека ние сме старомакедонци, помешани со Словени, со Турци, измешани сме до немај каде. Тоа е најголема ситуација. И треба да се, и сега се враќам на почетокот од која Македонија постои, 1943-1944 коминтерна Тито, од тих ситуација да остане Србија, друго, трето, станавме држава, Вардарска Македонија. Егејска, Пиринска, се дел од нас. Се дел од нас. Така да во делот на комитите дали 903-то биле такви или вакви, тогаш македонци живееле тука, но немало држава. Немало држава. Постоено од 1900, да кажам, од партизаните. Комити немало или имало некој комити, така да на некој начин ние сме сега измешани со сите. И тука да завршам, бидејќи ми поминува времето, мислам дека треба да биде како што грците рекле. Пала ви. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете, во програма сте. И Симеон Гировски од Битола. Сакам да ги демонтирам моите претходни слушатели или ваши гледачи. Добро. За дел од историјата која како македонска не ја познават. Имено, мојот прадедо е од Јанина. Мојот дедо и татко се од Костор. Мојата баба е од Буф. Тогаш кажете ми, шо сум јас? Грк или македонец? Мислам дека е крајно време, затоа и грците толку многу се бунат, затоа што вистината е на наша страна,
македонскиот народ треба еднаш сериозно да почне да ја учи својата историја. Видете го истражувањето на ИГНЕА. Швајцарците, значи, без емоции докажале дека најмногу античка ДНК структура се наоѓа на овие простори и во северниот дел на Грција. Добро. Мислам дека некој го боли вистината и затоа се овие притисоци и од исток, и од југ, и од запад. Ви благодарам што ме слушате. Пријатна вечер. Ви благодарам и вам за јавувањето и за одвоеното време. Да го слушнеме следниот гледач. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас. Благодарам. Повелете. Вака, македонскиот иредентизам и комисијата што ќе се формира, тоа е добра работа, значи да се трне иредентизмот. Зашто? Затоа што треба еднаш за секогаш да сватиме дека историските личности не можат да бидат наши и ние не почнуваме откако се створила земинава топка. Значи, вака, во интерес на сите што живееме сега во оваа Македонија, која што е составена и создадена за време 44-45, треба да се тргнат овие, како да речам, наметнати некои антички сваќања, затоа што јас не можам да ги разберам луѓето дали сега трчаме по антиката или трчаме по ВМРО, по комунизм, по овие комитите и по индилците. Сега, ако се враќаме уште на назад, што ќе бидеме? Па не живееле овде га само македонци цело време. Еден гледаш многу убав објасни, овде е све измешано. И јас се слагам дека тој иредентизам треба да се тргне, тоа присвојување на историја треба да се тргне. Меѓутоа треба да водиме и друг рачун, а тоа е на Грција да не се дозволи па таа да присвојува нешто, току Александар Велики, а не македонски, треба да биде историска личност која што во даден период правила работи кои што ги правила и запишани се и ги има во историјата и така натаму и така натаму. Ние овде почнаме да градиме споменици 300 чуда и врагови, овде се измеша и Александар, се измеша и Ќосето, се измеша и Гоце Делчев, се измеша све. Мислам дека ова треба да запре, мислам дека во интерес на сите нас е тој редентизм да се трне обострано и од македонска и од грчка страна и да продолжиме напред, затоа што историјата не ни носи економија. Развојот и работата ни ја носат благодетта во државата. Нити Ќосето, нити Александар ќе ни донесат парче лепот. Ви благодарам и се најдобро. Благодарам и вам за јавувањето, имајте пријатна вечер. Треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам, како што бара Грција? Добар ден, повелете, односно добро вечер. Дали имаме гледач на линија? Так, гледачот се исклучи. Добро вечер за следниот. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Па, вака, значи. Прво, де, секој од нас има двајца дедовци и две баби. И би сакал секој што ја гледа емисија да се запрша на нивните баби и дедовци, кои биле баби и дедовци. Нека направи список дали ќе може да ги погоди само нивните имиња. Добро. Се само нивните имиња. А не пак кои били, од кај били и нели што работеле, како работеле. И тоа да се запрашаме пред 2300 години кој бил Александар Македонски, па дали ние имаме директна врска генетска или било каква со Александар Македонски, тоа е значи најголема глупост. Да идеме ние во 2300 години дека сме потомци на Александар Македонски, а што е најстрашно, Александар Македонски немал деца, така да и нема потомци. И така да е, пак ќе кажам, само тоа да се запрашаме дали, ја мислам дека 90% од нас не знаат кои се баби и дедовци на нашите баби и дедовци. А тоа е негде пред 100 години. Повеќе од 100 години, меѓутоа да. Okay. Добра ви е идејата, да, едно семејно стебло да се направи за да си го знаеме потеклото. Да, добро. Ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување, на убава идејата. Да, е, имавме можност да слушнеме, дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете. Така, прво, јас сега се вклучив во емисија и не знам, прво, дали го објаснивте терминот иредентизм, што значи, на кој што Грција упорно инсистира. Добра.
го објаснивте терминот или не? Не, не го објаснив. Не, е па грешка ви, одма да ви кажам. Значи, прво тоа требало да го објасните, пред да го ставите... Да, за да може да го разбера, така. Е па, фала Богу. Так. Фала Богу. Значи, грците цело време инсистираат на тоа, во нашиот устав и ниједен документ ние немаме како влада, како Македонија, со кој што се кажува дека македонската држава има ирендентистички тенденции спрема Грција. Грците си го штитат тоа што го освоија. Бугарите го штитат тоа што го освоија. Денеска Димитро го гледам, си призна дека е штетен договорот што го направи со грците. Тоа со бугарите, извинете, и сега вика така не треба да постапиме со грците. И тамам си е работата, значи. Иначе околу тезата ирендентизам, грци, македонци и сето останато, прашете само која е Лидија, Павле кога дојде, апостол, кого прв го покрсти во Македонија, во Филипи, тоа беше жената Лидија и незиното семејство. Знаете дека во Македонија има жени што сега се викаат Лидији? Јас имам колешка на работа, се вика Лидија. Е, од каде е тоа име дојдено? Им текна од зад Карпатите од некаде, од Норвешка го донесоа, е, па они немаат такви имиња. Разбирате? Е, значи, проблем е што многу малку граѓаните на Македонија се запознати и многу малку читаат. Препорачувам на сите овие што ви се јуваат да земат да прочитаат наокуска. Добро. Нека прочитаат. Има доста книги, имам време уште, има доста книги да земат, да прочитаат, да видат, да научат, пред да зборуваат, да се негираат самите себе си. Најштетно е што сами се негираме. Да. Истече и вашето време. Да, во право сте, не го објаснивме терминот ирендентизам. Еве сега јас ќе прочитам една дефиниција, за да им биде појасно на сите оние кои што може би не се запознале со овој термин. Движење и тенденција на националните малцинства да се присоединат кон земјата матица заедно со териториите каде што живеат во друга земја. Треба ли заедничка комисија за македонскиот ирендентизам како што бара Грција? Добар ден, повелете. Ало, добар ден, поздрав поново од Кичево. Исто, добро вечер, дека биде. И потполно се сложувам со ново, можда не со претходниот, со некои зборови се и со него се сложувам, ама сите читаме, сите знаеме. Значи, реалност е вистината е една. Па да го подсетам господинот претходно кој се јави, дали треба ние да имаме односи со нашите соседи или не? Јас велам да. Дали знае тој дека ние 40 години имаме фамилија во Албанија, во Србија, во Бугарија, кои во Србија можеме да се гледаме. Во Бугарија беше многу проблематично, а во Албанија со години луѓе, братучеди, не може да се видат од тој ирентизам кој постоеше и од тој закон кој никогаш не може да бидат сближани своите народи кои се фамилиарни. Значи, овде се работи за формирање на комисија да се избришат од надписите негде кај што влијаат штетно и ке грците, и ке македонците. Значи, не се работи само за македонски национализам. Постои и грчки, гледам и од таа страна, гледам и од нашата страна, гледам и овде што се дешава. Значи, најдоброто нешто е оружјето пенкало, дијалог, договор, со секој разговор, да заборавиме што било. Историјата ќе си пишува она што е дозволено. А ние, како граѓани кои живееме во оваа држава, етнички, од сите етници, значи не само македонци, албанци, турци, сите заеднички, треба да сватиме дека мора да градиме добри односи со нашите соседи, Албанија, Грција, како што беше со Бугарија, па утре и со Србија, и да не ни попрецуваат пат за влез во НАТО, во Европска Унија, тогаш Македонија ќе си остане онеа која и ден денес постои во границите на дозволението. Значи, тие граници кои се направија после 1944 година, ниту имаме сила, ниту можеме да ги смениме. Затоа, мојата порака е љубов, почит према сите нас, према нашите соседи. Да, истече и вашето време. Треба ли заедничка комисија за македонскиот ирендентизам како што бара Грција, темата на која што можете да зборувате во овој прв дел од емисијата Мој термин? Дали имаме гледач на линија? Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Никаква заедничка комисија за македонскиот ирендентизам со Грција. Добро. Македонија нема ирендентизам према ниједна земја. Сите имат према Македонија. Сите имат земено од Македонија. И према тоа, мислам, предходнио гледач и изјавител треба малко се замисли
кога, која влада рекла дека не треба да имаме ние добри односи со соседите. Меѓутоа, да ми кажи тој мене, што се работи за македонците во Албанија? Што се работи за горјаните во Косово? Што се работи за македонците во Бугарија? Што се работи за македонците во Грција? Луѓе, вака, немојте да гледаме еднострано. Никој, ни еден човек јас не мразам. Ни една нација. Меѓутоа, јас го разликувам човек и не човек. Овој пред мене што збораше, јас ќе го речам не човек, затоа што тој не разликува што е иридентизам македонски, што е на комшиите кој тргат тајна. Треба малко да се замисли. Па тој ќе каже дали некој требало да чита, да биде писмен или не писмен. Не сака многу писмен. Сака правилно размислување за својата нација, за својата држава. Благодарам и проштавајте. И благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете. Сакам да кажам, никаде не е у никој учебници, учебници не, у другите држави, што ни се соседите, не сме никогаш нашли, ако за нас има тамо и вредјат, и негират, и се... Сите кај нас учебници, со кое право се бркат они учебниците со комисијата, кои му готова да дозволи на Димитров да дозволе да дојдат, да ни проверуват учебници што пишуваат, да се избрише фашизам. Зар он не знае дека луѓето што беа Вита Побјарданова, Славчо Стојменски, Страшо Пинджу, Колена, од кого се тие степани, сите од Бугарија. Сега не било тоа точно. Како може он да учи се родите живи да го забраве тоа и да пише дека нема ништо. Србија не ни признава црква, Грција не ни признава името, не ни признава Македонци, затоа што за сите застегнати имат територија се мани од Македонија. Дали у Албанија нешто е признато македонско што е? Уште го затворија другите едини македонци од Албанија се боре и не го затворија, тоа не ја увисува. Бугарија исто. Грција исто, нема македонци, како нема македонци? Добро. Па стварно е во срамот. А друго да ви кажам само едно. Денеска што читате очи во очи, и малку само да кажам. Скоро две години СДС не работија. Не доваѓа у парламенто, а зима плата. Зашто читате, пишувате, денеска треба да се вратат парите 300 000 евра проневерени со телефоните. Зашто СДС не ги врате парите, не работе? Кој е тој што не работе, а зима плата од 1500 евра? Тоа правилно ли? Да. Добро, тоа беше тема во емисијата Очи во очи. Сега зборуваме за сосема друга тема. Да, кога имаме теми во емисијата Очи во очи, искористете го времето, па ете, јавете се во таа емисија за да можете да искоментирате на дадената тема. А сега ни би било во ред да одзимаме време за тема која што веќе е помината. Да им оставиме простор на сите оние кои што сакаат да се јават и да прокоментираат на темата за која што сега во моментов говориме, а тоа е требали заедничка комисија за македонскиот иридентизам како што бара Грција. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Добро, благодаря. Повелете, во програма сте. Ало. Повелете, господине, ве слушам. Да, ме слушате? Да, да, ве слушам, повелете. Е, само уште еднеш да се, а он два пати, тој е рекорд. Околу Генеа институтот, тоа е институтот Шетварија, кој што има веб страна, на која што можете си порачате за 50 евра родословно дрво. Ако сака права генетика, тогаш има на Стенфорд Универзити една студија, направена од Нобеловец, кој што е Нил Риш, не е битно. Околу името Лидија. Лидија имаат и русите. Имаат и финците Лидија. Да, тоа е православно име. Да. На крајот, зашто на нас не ни објаснуваа дека правото име на Александар е Александрос? На нивите монети, на нивите надписи, текоја стои Александров. Па да ми остават мене избор, после да размислувам дали он Александар или Александров, дали е Грк или Македонец. Добро, тоа веќе акцентот е различен. Меѓутоа името е исто. Но, воре. Но, на крајот, најважното прашање, подобата на Македонија од 13-та година, точно е дека Македонија, Република, денешна Република Македонија, има 39%.
Грци има по 51 и лево и десно Бугарија и Албанија има по 3-4%. И тоа јас оставувам прашање. Овие 39% од историска територија Македонија, кој што се во склоп на денешна Република Македонија, дали тие чинат 100% од Република Македонија? Не. Не. Бидејќи горната граница на Горна Македонија е Прилеп. Од Прилеп натаму никога штаа не била Македонија историска територија. Добро. Благодарам. Ви благодарам и вам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер, повелете. Имате. Повелете. Добро вечер. Е, што да кажам? Мислам дека многу мене не разбира што е иредентизам. А идеите за големи држави на Балканот направили тешки штети. Некој не разбира дека повик од Солун е наш иредентистички повик. Исто е и прикажување некои карти за големи држави и тоа е иредентизам. Тоа е всушност посегнување по територии. И многу ми намешаат народ со држава. Секаде на Балканот постојат мешани народи. Има македонци и во Србија, и во Грција, и во Бугарија, секаде има. Но посегнување по дело територија и присвојување на тие дели, тоа е иредентизам. И тоа треба да ни влезе во глава и да престанеме со кажување за големи држави. На Балканот тие идеи, голема Србија, големи, сите големи, голема Бугарија, направили толку големи штети, да Балканот остана закупан во историјата. Еве Хитлер да речеме. Хитлер со идејата да стане Германија секај дека ќе има германци, ја направи Втората светска војна. Тој имаше и доволна сила да направи огромен хаос, огромни штети и на крај се реши на штета на германците, нормално. И па не можеме ние на овој начин да размислуваме и да се враќаме генетика. Таква глупост може овде да се инкорпорира 10 години и народ да го убеда дека на висина сите са од Господ дадени. Еве некој спомнува Петар, Павле, не знам, Исус Христос. Па тие биле евреи, луѓе мои, нека не мешаат се и се што. Ја не знам, валја треба се осесат некои што ништо не разбира. И да станеме вистински граѓани на Македонија и да идеме напред. Толку е. Нема време, се не убави, пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Треба ли зедничка комисија за македонскиот иредентизам како што бара Грција, темата за која што, на која што зборуваме денеска во првиот дел од емисијата Мој термин. Дали имаме гледач на линија? Добро вечер. Добро вечер и убава средна вечер вам и на вашиот ден. Благодарам. Тамо што сте во... Во режија. Екипата. Вака, иредентизам. Зашто ние го зедоа Солун на нас? Солун е наш. Зашто Петер одел и проповедал ни Солун со неговата тајпа да кажува дека ние сме православни, ние сме библиска земја и никој не може на нас ништо да ни прави. А не да не парчат. Уште ли ти не парчат нас? А добро, и Србија се православни, и Грција се православни, и Бугарија се православни. Ние сме на центарот на жештото, на најтешкото. Затоа што Србија си е Србија, и Србија гледам како се бореше тој што, како го викаат, што почина, што беше у затвор. Милошевич. Слободан Милошевич. И што доби? Доби у... Да лежим во земја. Тоа доби, ништо друго не доби. Пасто си, и кај у Србија има македонци, и тука има Србија секаде. Меѓутоа, не треба ние да се делиме кои сме, какви сме и од каде сме. Важно, ние треба да имаме слога со сите и да имаме заеднички споредмоцом, без обзир на кој да... А не сакам мене некој да ми кажува името како ќе ми биде и што. Јас сум македонка и македонка ќе останам, па макар да ми дубати на глава. Толку ви благодарам и простете ако греше душичка моја. Ви благодарам и вам за јавувањето. Нема на што да ви простам. Имајте пријатна вечер. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден, добро вечер. Ало, добро вечер. Повелете во програма сте. Ја сега се укучил баш со вот, гледам темата. Треба ли заедничка комисија за Македонија и иредентизам како што бара Грција? Добра. Ние со грците прво треба да начистиме
една работа дека грците треба да одговарат за геноцид. Мојата фамилија е сета комплетно од Егејска Македонија и се уште селото имање не стоје тамо, ништо не е платено и према тоа прво да се начистат тие работи, тамо имаме ние околу 3 милиони граѓани сега во Вино Жито, што се членове на Вино Жито, што се појавуваат дека се македонци, а не каква историја ќе кажуваат они за нас. Доста со таа историја, со българи за историја да чистуваме, со гръцка историја да чистуваме, еве и со албанци за историја да чистуваме. Па срамота е да не оставаат веќе неделија, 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 не оставиа една парче земја. И тоа сака да не го взема сега. Добро. Мислам дека треба да се внимава нашата влада, нашите политичари, треба сериозно да ја сваќаме работите, да се чуваме земјата, или че е веќе с пропаганда испаѓа и во Америка, се делела Македонија на Бугарска, Албанска веќе. Некоја карта се појавувала. Да. Добре. И треба да внимаваме, треба да внимаваме, треба да... Каква е таа историја ние имаме? Прво да одговара за геноцид. 6 милиона народ е излезен од Грција, тоа се са македонци, не има во Македонија, не има во Руманија, не има во Југославија, не има по цела Русија, Узбекистан, Мађарска. Секаде има, а да не зборуваме преку океаните Америка. Благодарам за вашето јавување. Имајте пријатна вечер. Дали имаме време за уште гледачи? Ало? Добар ден, повелете, добро вечер. Добар ден. Повелете. Во програма сте, повелете, ве слушам. Сакам да истакнам дека ова што го наврсу основна темава. Геноцид врз македонскиот народ е направен со тоа што ја бара територијата Македонија они. Добро. Да потсетам. Дали Македонија направи отстапка? Да. Светото знаме од Вергина им го поклони на грците. А они сакаат уште и името да ни го земат. Да не обезличат. Ги повикувам сите македонци. Македонија ние не ја даваме. Македонското име не го даваме. Добре. Поздравувам Зоран Заев и да им каже на грците дека ние дадовме што дадовме, друго немаме што да даваме. Добро. Овој иредентизам е од грчка страна. Ние немаме идентитет преку ниједна соседна држава. Сакам да ве поздравам и благодарам. Ви благодарам за вашето јавување, внимание и имајте пријатна вечер. Да го слушнеме следниот гледач. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Повелете, во програма сте. Ало, дали се слушаме? Се слушаме, одлично. Повелете. Стефче од Загорани. Повелете. Грците ги претераат работите. Значи, ние се представуваме во Македонија од Солун до Аму, дока што сме, значи, ние сме македонци. Еден кажува дека бил грк потекнил од таде, од Грција, и вика, ние сме после Словени. Шо сме ние на Балкарот? Ако се грците македонци, тогаш нека се представа грци дека се македонци. Значи, тогаш да му остапиме држава, ако... И на кој јазик тие зборува, или бугарите, пример. Бугарите има претензии према Македонија, србите исто, значи, нашиот јазик не постои. Значи, ние сме едноставно македонци и ние ќе постоиме дека како Македонија, Грција кога зна тие шо се, а не ние. Ние не значи дали сме од Александр потекло или од Филип, или дојденци оде во македонци, важно ние се представуваме дека сме ние во Македонија живееме македонци. А тие живеа во македонци, населија луѓе тука и протера луѓе, значи тие не се македонци.
Значи, ние сме тие македонци што се представуваме што е барем Македонија. Ако се тие македонци да ги грците, тогаш одат има, нека се каже дека се македонци и тогаш можеме да разговараме. Фала, пријатно. Добро, ви благодарам за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам како што бара Грција? Добро вечер, повелете. Повторно ја се. Ме се иритира овај претходниот кој што кажа дека потекнува од таму, дека сите му се таму, уствари никој нема таму. Сите се од оваа страна. Нормално има тимоти кои што се ги напуштија силом прилика. Меѓутоа, такви беа приликите, си замина луѓето од таму, се населија во европските држави. Тие што беа во покрето таму, во ДАК што беа, македонците, во ствари, словени, словјаните. И едноставно се населија, ни с цела Европа ги има секаде, нормално ни има секаде. Тоа е тоа, меѓутоа, тоа не мора да значи дека ние имаме сепак се уште дел таму. Може и некој си има своја нива таму, своја куќа, своје нешто. Па нека оди таму, нека повели грците ги поканија, не знам, негде пред 20 години да одат таму, да се пишат грци, да се пишат како... Може до денес ке го добија правото да бидат и македонско малцинство во Грција. Меѓутоа, никој немаше храброст да го направи тоа. Може беа некој ретки што го направија. А овие што се во виношито и едно друго, па тие си работат за себе, тие имат бизниси тука во Македонија, заштитени се како бели мечки, ги има во Битола, тука имат некоја фабрича, некоја конфекција, тој на Воскопово стои на татко му, седи по клупите тука, едноставно изиграва некој пензионер, газда, што ти ја знам, не знам што катара е. Меѓутоа, се на се може да се речи дека измешани се работите и ова работа. Да. Истече и вашето време, да, имавте секако 2 минути, правилата се остануваат исти. Стигнавме до крајот на првиот дел од емисијата Мој термин, каде што имавте можност да зборувате на тема треба ли заедничка комисија за македонскиот иредентизам како што бара Грција. Овие теми се секогаш интересни и актуелни, така што ја се надевам дека во некоја следна прилика ќе имаме некоја слична тема на која што ќе можете да зборувате. Тука ќе направиме на кратка пауза за да ги погледнеме најновите информации од Македонија и од светот, а веднаш по вестите се враќаме назад во студиото на Мој термин, каде што ќе зборуваме за една сосема поинаква тема. Останете со нас.